Масовна посета и бакнување на ковчегот на поглаварот на Српската православна црква, кој почина од COVID-19, а чие тело денес беше изложено во Соборниот храм во Белград. Од видеата и фотографиите се гледа како во храмот нема дистанца, не се носат маски, а некои го бакнуваат ковчегот на патриархот Ириней, кој е покриен со стакло.